Рестрикции и повисока цена на струјата до Нова година ќе нема, уверува министерот за економија Крешник Бектеши по денешниот состанок на Комисијата за електроенергетска кризна состојба. Став на комисијата бил дека во моментов нема потреба да се прогласи кризна состојба во делот на енергетиката. И сакам да ги уверам сите граѓани дека до крајот на годината нема да има покачување на цените на електрична енергија, имајќи го предвид дека веќе се утврдени цените, а владата токму за ова веќе презаде и превремени мерки како што беше намалувањето на ДДВ-то. До Нова година ценовни шокови и потреси ќе нема, но што ќе се случува со цената веќе од јануари, никој не може да предпостави. Значи зборуваме за светска криза и нашиот енергетски сектор и мрежата наша енергетска секако дека е поврзана со европската и никој не може да гарантира од денеска за тоа што би се случило од 1 јануари па натаму. Ја можам да гарантирам дека ние во дневна база ќе ги разгледаме сите можности се со цел да им излеземе во пресрет и да немаме таква криза. За ублажување со проблемите со недостиг на струја веќе е ставен во употреба вториот блок на РЕК Битола, а испратено е и писмо до стопанските комори за набавка на мазут во случај да треба да се вклучи ТЕЦ Неготино. Во тек и тендерот за набавка на јаглен за потребите на третиот блок на РЕК Битола, кој доколку е се во ред би почнал да работи за 3 до 4 недели. Доколку тендерот сепак не биде успешен, Бектеши најави уште еден состанок на комисијата и додаде дека и СМ има право да купи струја од странство. Од друга страна, од Стопанската комора за енергетика побараа прогласување на кризна енергетска состојба и целосно укинување на ДДВ-то за струја за домакинствата и компаниите. Не ми е јасно зошто државата се уште не го презема овој чекор на кој што се одлучија многу други земји, како на пример Германија, Франција, Албанија. Тие веќе добија финансиско обештетување за настанатата енергетска криза, па по таа логика и ние би имале шанса за надокнада од овој тип. Потребно е и целосно укинување на ДДВ-то, и тоа додека не заврши кризата, барем во период од 6 до 12 месеци. Вели председателот на Стопанската комора за енергетика Ѓорги Манасков. Стопанската комора има предлоги за операторот на преносната мрежа МЕПСО, балансирањето на електричната енергија да се стави во една балансна група, со што вишоците и одбитоците нема да одат во касата на државата, а подеднакво ќе бидат заштитени граѓаните и снабдувачите.